أشرف الأعراب والعجم، خير من يمشي على قدمي محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المنافقون. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Blagodarnost i hamdu të mu pripagjat në Allah Gjeleshanuhu. Nemo se kugash i zesesme mu blagodani samo od njegov pomoći da ne upati barame. Svedočime da ka jedinstven Bog dostojen za naše otibadete Allah subhanahu wa ta'ala. I svedočime da ka Muhammed alaihi salatu wa salam je njegov rob i pratenik kogo Allah Gjeleshanuhu go prati sovi istinata. Zada na luge to im go pokaže patot kako da bide spaseni na ovaj dunja luk i kako da je živa od večnata sreka u Allahovi od dženet na ahiret. Najvistinski zborovi se Allahovite zborovi. Najdobar pate sunet od na Muhammed a.s. Dodeka se koja novo uvedena rabota o verata je novotarija, i se koja novotarija go ima propis od na bidat, i se koji bidat je zabluda, a se koja zabluda go ima svoje završetok od džehennemski otogin. Po nekoliko te prethodni predavanja zboruvavme za проблемите со кои што се соочува првите муслимани. Зборувавме за методите кои што ги користеа неверниците како да го одалечат Мухамед а.с. од неговиот давет. Зборувавме за физичките тортури врз него салаллаху алейхи ва салем и врз неговите асхаби. Зборувавме за тоа кои семејства најповеќе беа измачувани. Исто така зборувавме и за она група, она категорија на луѓе кои што може би најповеќе беа изложени на тортура, тоа се робовите, меѓу кои ги истакнавме најповеќе улогата и она што го преживеа Билал ибн Рабах ел-Хабеши радијаллаху анху варда. Пред да продолжиме, би сакал да ја подсетам на еден хадис на Мухамед салаллаху алейхи ва салем, кој се однесува на постот на 10-тиот ден, значи постењето на 10-тиот ден од месецот Мухарам. Во правило, Мухамед салаллаху алейхи ва салем, после Рамазан најмногу постел во Мухарам. И рекол Мухамед салаллаху алейхи ва салем: "Афдалу салати баъда аль-фарида қиямул лейл." Најдобар намаз, највреден намаз после фарзот е ноќниот намаз. Па потоа рекол: وَأَفْضَلُ الصِّيَامِ بَعْدَ رَمَضَانِ شَهْرُ اللَّهِ مُحَرَّمِ. Додека највреден месец во кој што човекот треба да пости, или во кој што може да пости, е овој месец Мухарам. Во овој месец се наоѓа и 10-тиот ден, кој што е познат под името Јауму Ашура. Мухамед салаллаху алейхи ва салем, кога дошол во Медина, видел како евреите го постат овој ден. И ги прашал зошто го постите овој ден. Па тие му одговориле дека го постат овој ден затоа што во тој ден Аллах Джелешануху го спасил Муса од фараонот. Па тогаш Мухамед алейхи салату ва салам рекол: "Нахну ахакку бикум минкум бихи." Ние повеќе заслужуваме ние да се радуваме толку вие, затоа што вие го заборавивте патот на Муса алейхи салам, се оддалечивте од вистинскиот теврат и следевте нешто што го изменија и што го извртија оние кои што дојдаа после Муса алейхи салам. Па затоа рече: "Ке го постам јас овој ден." И исто така рече: "Доколку Аллах ми овозможи да го доживам следната година Мухарам,
krivo posta mi deveti od den, jer su mene tase. Zato je sunet da se posti deveti od deseti od den, za da go sledime sunetu do Muhammeda alaihi salam, isto tako i za da se razlikujemo od evrejite koji što go postati samo deseti od den, dok nije go postime, znači deveti od ili deseti od, ili pak deseti od jedinaseti od den. Za ovaj den Muhammed sallallahu alaihi wa sallam veli, inni la ahtasibu an yukaffira sanata allati qablahu. Se nadam ka Allah Đelešanuhu i imam verba da ka Allah zaradi ovaj den kje mi prosti greovite od godinata koja što je pred nego. Zato se raboti za jedan golem den koji što sve koje nas dokoliko može treba da go isposti. Ova go navedov i go rekov zato što utra je den od Ašura i koji može nekako posti zadaje za raboti ova nagrada kaj Allah subhanahu wa ta'ala, a site nije imame potreba da neki prosti greovite. Niko od nas ne je sovršen, niko od nas ne je bez greovi, site nije imame potreba za čistenje, site nije imame potreba da se iščistime samite sebe si od greovite koje što smo gi napravile, pa zato inša Allah mu činime dova nalađe rešano prvo da nije vozmoži da ga ispostimo ovaj den, iskreno i samo za nego subhanahu wa ta'ala, a isto tako i za toj den što ga ispostime za ova delo, da bide inša Allah sebe pa da njegi prosti grevovite koje što smo njegi napravili. Vominati od ders, kako posljedan del od dersot, beše i ono što ga kažem medeka muslimanite, se srekeva su Muhammed sallallahu alaihi wasallam u kućetana Arkam ibn Ebil Arkam, koji što imaše kuća blisku do ridot Safa. I tamo se srekeva muslimanite zajedno sa Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Rekov me deka, pričinate ili mudrost, a zašto se srekeva ova kuća, je zato što ta kuća beše na jedno mesto kada što imaše mnogo luge koji što pominuvat. Pa zato je i se razlikuvaše od onije ulici u kojoj što redko pominuvat luge. Zato što da beše neka kuća koja što je daleko od gradot, kada što redko pominuvat luge, kje beše lesno se zabeleži deka doagijat luge u kućeta na Erkam ibn Ebil Arkam. No, zato što beše kuća u kojoj što, zato što beše na ulici u kojoj što imaše mnogo luge koje što pominuvat, zato je Muhammed se srekevaše za da ne padne u oči ili za da nego zabeležat neprijateljite na islamot i da ne im napravat nešto loše. Isto tako, i pričina beše zato što to je beše od drugo pleme koje što se smetaše za rivalsko pleme na pleme to na Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, pa zato tije i sami te ne veruva deka je možno Muhammed ali sam kao jedan čovjek od njih da se srekeva so negovite ashabi. U ovo vreme koga kućeta na Erkam ibn Ebil Arkam beše kuća na site muslimani, to imaše samo 16 godine. Subhanallah, samo 16 godine. Deneska nije nekoj ki napuni 20 godine, ušte mislime da je dete. Ušte mislime da treba da raste. Ova ni go potvrduva faktor deka lugeto ne se vospituva so golemite, so brojet na godinite koji što gi živeat. Neko može da ima 40 godine da je pa džami od nekoj koji što ima 15 godine. Sve zavisi od toga koliko во срцето на тоа дете, на тој младич, на тоа момче, ние сме го вкорениле иманот и верувањето во Аллах Субханаху ва Таала. Замислете целиот народ да биде против Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем и неговите асхаби и некој толку млад да се охрабри да го направи тоа и неговата куќа да направи место каде што ќе се сеќаваат верниците, па затоа radi Allahu anhu varda, beše jedan od lugeto koji što ima zasluga i inša Allah, kaj Allah, kaj najde nagradate za to što go napravim. Denes kaj počneme, odnosno kaj zboruvame za dvete hijri vo Etiopije ili vo Abisinije. Znači, vo istorijeta na Muhammed sallallahu alaihi wa sallam se spomnuva deka dva pati muslimanite patuvale, odnosno činile hijret od Meka во Абисинија за да се заштитат, односно за да спасат од тортурите кои што ги има во Мека. Бухари во неговиот сахих вели дека муслиманите направија хиџрет во Абисинија бегајќи со нивната вера од местото каде што беа ставани на искушение во едно место каде што им беше пружена сигурност
i im беше пружен мир и им беше дадено, може да живеат како што сакаат. Исто така Ибн Исхак пренесува од хадисот од Уму Селеме дека таа рекла, кога животот во Меке веќе стана неподнослив и кога другарите на Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем, неговите асхаби, почнаа да се мачат и почнаа да се ставаат на искушение, и кога се виде со какви мусибети се соочуваат и со какви искушение во верата се соочуваат, Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем не можеше да ги брани. Значи немаше уште сила за да застане во заштита на муслиманите. А во исто време самиот тој имаше проблеми, како што рековме, додека до одредена мерка го штитеше неговото семејство. Па затоа му беше тешко кога ја гледаше таа ситуација со која што се соочува неговите асхаби и тие проблеми кои што ги имаа секојдневни, па им рече Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллем: "Инна би арди Хабашата меликан ла йудлему индаху." Вика, во Абисинија, во Етиопија има еден крал кој што е праведен и во неговата земја на никој не му се прави неправда. Фелхаку би биладихи, затоа одете во таа земја се одека Аллах не ни даде некој излез од оваа ситуација и се одека не помогне и нас и вас од ова со кое што не ставил на искушение. Потоа вели Уму Селеме, тргнавме се одека не се собравме и тргнавме на патот кон Абисинија. Ибн Саад пренесува дека тие тргнале навечер, затоа што самото излегување дење може би ќе е било причина за да ги видат и за да ги спречат од тоа што го направили. Ние кога ќе зборуваме за втората хиџра, ќе видиме дека тие ќе пратат делегација за да ги повратат назад тие луѓе кои што отишле во Абисинија, затоа тие тргнале навечер. Во ривајата се спомна дека биле 11 мажи и 4 жени, се одека не дошле во местото Шуајбе, каде што го сочекале бродот трговски, Аллах им дал значи помош од него, што за кратко време дошло еден трговски брод кој што за половина динар ги пренесол до Абесинија. За да дојде до тоа место, значи Медина е далеку од морскиот брег, тие оделе на изменишо, некогаш јавале, некогаш пешачеле, и тоа зборува субханала за потешкотиите со кои се соочиле и муслимани. Остај што биле искушувани во Медина, остај што го напуштиле својот имот и својата куќа и својата земја, сега морале низ пустиња да одат до местото каде што ќе се качат врз тој брод. Исто така се пренесува, Ибн Саад пренесува дека мушриците пратиле луѓе за да ги најде, затоа што ово веднаш почувствувале дека ги нема, и кога дошле до морскиот брег виделе дека веќе тие се заминале, и Аллах Джелешану ги спасил и им помогнал и не ги ставил на искушение. Се пренесуваат и имињата на луѓето кои што биле во овој, во оваа група на муслимани. Меѓу се вели дека тие биле 11 мажи, како што рековме, и 4 жени. Помеѓу познатите мажи кои што биле е Ебу Селеме, кои што Ибн Абдилесет, чија што сопруга била Уму Селеме бинту Еби Умеје. Подосна Уму Селеме, која што и принесува што се случувало, ќе стане жена на Мухамед саллаллаху алейхи ва селем, и таа е една од мајките на верниците. Исто така, во оваа група бил Утман ибн Медаун, Муса ибн Умейр, Утман ибн Афан, значи Осман ибн Афан, заедно со неговата сопруга Рукајјату бинту Расулиллахи саллаллаху алейхи ва селем, која што е керката на Мухамед саллаллаху алейхи ва селем. Затоа се пренесува дека кога ги испратил својата керка и неговиот зет Осман радијаллаху анху, Мухамед саллаллаху алейхи ва селем рекол: "Вие сте првиот брачен пар после Ибрахим а.с. кој што чините хиджрет на Аллаховиот пат, и после Лут а.с. кој што чините хиджрет на Аллаховиот пат." Овој хиджрет е познат како првиот хиджрет или првата преселба. И во арапскиот јазик хиджрет значи да напуштиш нешто. А во буквален превод е да отидеш од едно место каде што не се живее исламот, во едно место каде што се живее и се практикува и се спроведува исламот.
Го спомнав ова, доколку се сеќавате, кога зборувавме за трите основни начела. И кога зборувавме за животот на Мухамед алейхиссалам, од случките што накратко ги спомна авторот, беше и ова случка дека Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем значи направил хиџрет, а пред него неговите асхаби два пати направиле хиџрет во Абисини. Затоа и овој хиџрет, оваа преселба, значи еден вид на барање на заштита, еден вид на барање на една за солниште од она што им се случуваше на муслиманите во Мека. Се пренесува дека тие долго време не останале во, значи не останале во Абесинија затоа што им дошол хабер според некои ривајети дека во Мека луѓето станале муслимани. Па затоа побрзале да се вратат. Кога дошле, кога се приближиле кон Мека, виде дека се уште ситуацијата е иста, затоа некои повторно се вратиле во Абисинија, во Етиопија, додека некои останале и влегле во Мека, барајќи заштита од некои немуслимани. Барајќи заштита од некои немуслимани. Затоа што, доколку се сеќавате, кога зборувавме во првите дерсови, рековме дека една од одликите на арапите, иако биле немуслимани, била таа дека си стојат на својот збор. И ако му дале заштита на некој, тие, значи, го држале тој збор, затоа што тоа била една работа со која што тие се горделеле дека тие го држат својот даден збор и ги заштитувале тие луѓе кои што биле под нивна заштита. Еден од ривајетите кој што спомна зошто се вратиле е тоа дека има една приказна која се вика Кисатул Гараник. Во неа се зборува дека Мухамед саллаллаху алейхи ва салем им учел Куран додека на тоа место биле и муслимани и немуслимани. И рекол во тие, значи ги прочитал ајте и кога стигнал до ајте, ајдите е фараејтуму лата вал узза, во мената талитата лухра, значи зарем не ги видовте Менат и Узза, и Менат кој што е третиот бог кој што тие го обожувале, велат ривајците дека во тоа ситуација некој продолжи да чита. И гласот му бил сличен како гласот на Мухамед саллаллаху алейхи ва салем. И рекол тилке лгараникул уле во инне шефаатухум не турджа. Тоа се возвишени кипови и нивниот шефаат ке биде пример. И тогаш вика во ова ривајат кој што не е сахи, сите паднале на сежде, и муслимани и немуслимани, затоа рекол некој, еве Мухамед да сам прифатил некој од условите кои што му ги поставува. Нели рековме дека тие порано бара од Мухамед да се откаже од напаѓањето на нивните лажни божества и дека тие ќе го прифатат и тоа потоа се расширило. Но вистината е дека Мухамед саллаллаху алейхи ве саллем тоа не го рекол, дека она што го изговорили или она што го слушнале мушиците е гласот на шејтан со кој што Аллах Джелешану сакал да ги стави на искушение, затоа што не е можно Мухамед саллаллаху алейхи ве саллем да ги фали тие кипови кога веќе неколку пати го одбил конкретното што му го понудувале. Рекле, откажи се, еден ден ќе ги чиниме име твојот Бог, еден ден нашите божества, па ќе бидеш нашиот крал и ќе бидеш првиот помеѓу нас. Се до тоа го одбил Мухамед саллаллаху алейхи ве саллем. Затоа и самиот факт што после ова приказна продолжуваат проблемите помеѓу Мухамед алейхиссалам и мушриците во Мека, зборува за тоа дека Мухамед алейхиссалам него направил ова. Затоа ова приказна и шејх Албани и шејх Ебу Исак Ел-Хувејни и алимите претходно велат дека е батил, дека е невистинита. Она што на вистина се случило, а што го пренесува имам Бухари, е дека Мухамед саллаллаху алейхи ве селем почнал да чита неколку ајети од сурето Неџм во една група на луѓе каде што имало и муслимани и немуслимани, мушици. И кога почна да ги чита последните ајети од оваа сура, се навистина ајети кои што допираат во срцето на секој оној кој што има барем малку здрав разум и барем малку живо срце. Во тие ајети, и кога ги читал Мухамед саллаллаху алейхи ве саллем со неговиот глас, секако дека влијале во срцата. Во тие ајети се вели «Вал муътефикете ехуа». Зборува за градот на Лут алейхиссалам, кога Аллах Джелешану го уништи заради гревот. «Фагашаха ма гаша». И се случи она што Аллах Джелешану одреди
da mu se sluči na toj grad. Potom veli, fe bi eji ajati rabbike te temara. Zato a ti čovjeku, u koji Allahov argument se somnevaš? Znači ovi ajati ki sam ovdje sam. Hada nadiru mine nudurin ulja. I Muhammed a.s. je jedan opomenuvač, kako što bile opomenuvači tije narodi, koji što, tije pegameri koji što dogele pred nego. Hada nudurin mine nudurin ulja. Azife til azife. Pota rekao, se približi onaj den koji što je blizok. Se misli na? Kijametot. Lej se leha min duni lahi kešife. Na toj den niko osim Allah ne može da ti pomogne. Svi te poteškoti koji su ki se slučat, ke bidat, znači, na toj den samo Allah može da pomogne. Efe min hadal hadithi ta'đebun, za nam se ovaj govor vi se čudite, wa tadhakune wa la tabkun, i se smijete, a ne plaćete, وَأَنْتُمْ صَامِدُونَ i se pravite kako ništa, da ne se slučava po talo džene, veli, وَأَتُتْ فَسْجُدُوا i činite mu sežda. I koga gi pršte dovijajati, i mušicite, i muslimanite padnale na sežda. I koga stanale, mušicite, vidjeli da kao što napravili, da kao ne padna na sežda, koga već je im se trgnala, da kažeme, ona vlijanije to na ajetite i na vlijanije to na zborovite na Muhammeda je sam, toga što ga nije nego slušao, ne gi slušao ovi ajeti. Nije slušao kako Muhammed a.s. gi fali našite božestva, zato padnahme na sežda. Znači nije, ne padnahme sežda na Allahot, na Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Znači ova je ta priča što oni podosta se opravduvale zato što im bilo krivo što i oni padali na sežda, podgledanje to na ovi ajeti, potom rekli da ne, nije go slušao kako veli i gi fali našite kipovi, u kojoj se spomenuva Lat, Uza i Menat. I znači, zaradi to, zaradi ova, se veruva deka ovije zborovi stigle do muslimanje tevo Abesinija i zato ti je po toga se vratile. Posle toga dođe vtori od Hidžet. Prvata preselba ili Hidžet u Abesinija je petata godina posle početok od naobjavata na Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Dodeka vtorata e koja se vrati, a nekoj od onih koji što bile v Abisinije, v Meka, vidio deka situacija ta se ušte je ista kako što bila porana, pa duri može bi i poteška. I koga go vide Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koga vide njegovata sostojba, povtorno im dozvoli da otidat i da se vratat v Abisinije. No sega već je ne se samo 11 maži i 4 ženi, sega se svoje nekoj rivajati 83, svoje drugi rivajati nad 80 maži i 19 ženi. I 19 ženi. Imam Ahmed prenesu ovo njegovi od Musned od Ibni Mesud radijallahu anhu, da kad to je veli, ne prati Muhammed sallallahu alaihi ve sellem kaj kralo od Neđaši i befme nad ili okolo 80 luge, pomegu koji beše Džafar ibn Ebi Talib, Abdullah ibn Arfata, Uthman ibn Medoun, Ebu Musa i gi nabrojili site tije koje što bile u ta grupa. Znači, tu kao potom sam gi spomenuo rivajetite koji bile, se spomenuvati nekoj od imenjeta na ženite koji što bile, no ona što nije treba da go znajeme deka od prilika brojet bil nad 80, odnosno 83, dodeka brojet na ženite, pomijeg koji imalo i mali devojčinja, bil 19. Bil 19. Koja uslušnale, ova, deka povtano se vratile nekoj muslimani u Abesinije, mušicite rešavaju da prevzemat nešto. I to što go prevzemale, go prenesu Ibn Isak, on je govata knjiga, sira, u koja što od Umu Seleme rekao me deka bila zajedno sa nezini od maž, Ebu Seleme i prvi otpad i vtori otpad. U koja što veli, koga dojdov me u Abesinije, i najdoh me na vistina dobar prijen. Niko ne ni prečeže, niko ne napagjaže. Bef me sigurni da vršime našite ibadati, mučinev me ibadat na Lađešanu i niko ne napagjaže. Ni tu pak slušav me nekoj da ne napagje sa zborovi, nekoj da ne navreduva sa zborovi. Koga to, za to slušna kurešitite, znači mušicite, se sobra i se dogovorija da pratat kaj Neđaši. Dva vidni čoveka, znači dvajca od vidnite nivni luge, i da mu dadat njemu golem broj na podaroci, i su toa
da gi vratat tije koje što bile во Абесинија, сакале да ги повратат назад. Вела дека му однесле како подароци кожа, за тоа што кожата многу ја сакале тие, па затоа од многу видови на кожа тие однесле и им ги дале како подароци. Не само на кралот Неджаши, туку и на сите оние епископи христијански кои што биле. Затоа што во тоа време Неджаши бил христијанин. И се договориле дека пред да почнат да зборуваат против нив, прво да им дадат подароци на секој кој што ќе го сретат и кој ќе стигнат кај Неджаши да му го дадат подарокот и тогаш да почнат да зборуваат. Значи не остана никој а да не го доби својот подарок. Исто така по пат тие се договориле со некои од советниците, некои од епископите на Неджаши и тие да влијат врз него за да допушти да ги вратат, да ги земат со себе овие луѓе. И кога се собраа пред него, значи рекоа дека овие млади се луѓе кои што ја напуштија нашата вера. Не само што ја напуштија нашата вера, тие не влегува во вашата вера. Ајде ја напуштија нашата вера и да влегува во вашата вера, тогаш ќе беше разбирливо вие што ги прифаќате, ама тие ниту се со нас, ниту пак се со вас, затоа вратите ги кај нас. И во име на муслиманите тога зборуваше Џафар ибн Еби Талиб, кој што му објасни за вистината со која што е дојден Мухамед саллаллаху алейхи ва салем. И за тоа со што се соочија откако, со што се соочија откако дојде Мухамед саллаллаху алейхи ва салем. Значи, тоа е долг хадис во кој што вели дека бевме луѓе во незнаење, чинефме ширк, јадевме месо од цркнати животни, дека правевме зулум едни на други, правевме блуд, пиевме алкохол. Дојде Мухамед да не сами почнеме да обожаваме само еден Бог, почнавме да не правиме неправди, почнавме да не правиме блуд, да не пиеме алкохол. И откако не спаси Аллах од тоа заблуда која што бевме, дојде овие и почнаа да не напаѓаат. И кога Неджаши побара, значи после овој увод побара од Џафер ибн Еби Талиб да прочита некој дел од Куранот, тој ја прочита неколку ајети од сурет Мерјем. Но кој зборува за Мерјем, како Аллах Джелешануху го пратил мелекот, кој што со Аллахова дозвола ја вдахновил Мерјем и во неодзената утроба со Аллаховата наредба се создал Иса алейхиселам. И кога ги слушнал овие ајети од Куранот, почна да плаче и Неджаши и почна да плаче сите кои што биле околу него, се одека, вика, не ги наводниле, значи не ги исквасиле со своите слози книгите кои што ги имале во своите раце. Тогаш Неджаши им рекол на овие двајца кои што биле пратени како амбасадори од мушиците, помеѓу нив едниот бил Абдулла ибн Еби Рабија, додека другиот бил Амр ибн Ас, ова со која што значи со која што им рекол инна хада валлази джаа бихи иса јахруџу мин мишкатин вахида, ова што го зборува тоа овие луѓе што ни го прочита и она што го зборува Иса излегува од едно место, значи имаат еден извор, имаат едно потекло и талека валлахи ла усаллимухум илейкума абада, значи одете си, нема никогаш да ви ги предадам овие луѓе. Кога излегле, значи Џафер, значи Амр ибн Ас и овој Абдуллах ибн Еби Рабија, тие не се помиреа со поразот. И рекоа, утре ќе им кажам нешто и самите ќе ги предадат овие луѓе. И кога дојде утрешниот ден, Амр дошол кај Неджаши и му рекол, овие велат за Иса ибн Мерјем дека тој не е Бог. Не го смета дека тој е Бог, како што вие го сметате дека е Бог. Тогаш Неджаши повторно ги повикал муслиманите и кога дојдоа ги праша што велете вие за Иса ибн Мерјем, тогаш рекле за Месихот некулу фихи еллади джаа бихи набиена, за него го велиме она што го вели нашиот пејгамбер, хуа Абдуллахи ва расулуху ва рухуху, дека тоа е Аллахов роб, Божи пратеник и душа која што Аллах Джешану ја создал во Мерјем, во келимето на лкаха, избор со кој што бил создаден и кој што го фрлил, значи го внесол Аллах Джешану во утробата на Мерјем, која што била невина и чедна,
i koja ne napravila blud. Togaš, Neđaš je zemal jedno granče od zemljata i mu rekao na Džafar, ma da Isa ma kultu kadra hadal aud. Ona što kaže se za Isa, ne se razlikuva od ona što nije govorio ime, koliko što se razlikuva, znači koliko ova granka, znači nema golema razlika pomegu njih. Koja go slušala ova, deka ti je nevela, deka nevela, deka je Isa Bog, oni je koji što bi svoje dice počeli da se bunat, no to nego prihvatil, Neđaši i ne im go predal na muslimanite i na toj način zagubija mušicite ušte jedna bitka od ovije ne vojni bitki, tuko od ovije kada ga nećemo specijalni vojni so koji što ne uspeja da gi ubedat, da gu ubedat Neđaši da gi vrati muslimanite vo Meka. Dodeka islamot dobi, go pridobi Neđaši koji što stane jedan od muslimanite, a podosna Jamr ibn Aske stane jedan od muslimanite i jedan od poznati ashabi na Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Muslimanite ostana vo Abesinija koliko što ode djela Đešanu, nekoj od njih se vratija otkako muslimanite počne da odat vo Medina, znači na tiđa vo Medina, pred bitkata na Bedr, dojde ovo Medina, to od njih to se 33 maži i 8 ženi, dodeka drugite, zajedno sa Džafer i Benebi Talib, se vratija otkako Muhammed sallallahu alaihi wa sallam pobedi vrs evrejite vo Hajber, vo 7. godina od hiđe. Znači neko se vratija pred 2. godina po hiđe, dodeka drugite, među koji i Džafer i Benebi Talib se vratija vo 7. godina po hiđe. Koji se porakite i poukite od ova, što nije go kažaka. Znači, ona, ovo je hiđet koji što ga napravio muslimanite, su koji su se preselili od Meka i otidu ova Abisinija zboruva deka, hiđetot je jedan propis koji što postoji. I deka je jedan propis koji što, su koji što Allah Đelešanuhu i mole se na muslimanite, koji što nemale sila se soočat, su site poteškoti, zato je im olesnil i im dozvolil da se presavati. Od jedno mjesto kada što imalo kufr, u kojoj što ne je možno da mu čine tiba jedna lična, u isto tako mjesto u kojoj što dominira kufrot, no u to mjesto ime dozvolio da čine tiba. Znači, im dozvolio da se presavati, znači ima i sami od stav na nevernici kod muslimanite može se razlikuva. I 22 grupi se nevernici, znači jedite se hristijani, drugite se politeisti mušici, no sepak Allah dozvoli da osoti od jedno mjesto kada što ima poteškoti, vo jedno mjesto kada što nema poteškoti, iako vo to mjesto isto tako ne vladeje islama. I za ova kje zboruva malce podosna vo koja kje zboruva za hijžet na Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Isto tako vtorata poraka ili povuka što treba sve koji da znaje, da ova vera je vera na žrtvovanje, ne je vera na uživanje. Ne je vera vo koja što nije ke vleze mi i kaže Allah nema da nastane iskušenje. Naprotiv, Allah subhanahu wa ta'ala, ako ga sporedime životite naši, sa životite na ashabite, ke vidime deka nije, maša Allah, ništo kako da ne sve spod godvene da go dademe fi sabilillah. Ništo kako da ne sve podgotveni da go žrtvujeme za Allah subhanahu wa ta'ala. Deka ti je, bila podgotveni se da žrtvujat na Allahovijat pat. Isto tako, svite ovije poteškoti zboruva deka ovije muslimane na vistina bile iskreni vonimnata pokornost na Allah subhanahu wa ta'ala. Zato što veli Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, luge to koji što najpoveke se stava na iskušenje, se pegamberite, pota oni koji što im se najblisko, thumel amthar, fel amthar, pota sve koji što je posjećan, to je bide i sve kako deka, poslije ova poteškotija koji dojde olesnovanje. Kako što im dode na muslimanje tvoje Abisinije? Olesnovanje, kako što veli u Museleme, niko ne napagijaše, niko ne navreduvaše i befe slobodni da mu činime ibadat na Allah subhanahu wa ta'ala. Zato Allah u Kur'an veli innema al usri yusra. Na vistina, posle poteškotijata doage olesnovanjata. U arapskoj jeziku, ako dojde nešto so elif i solam, to znači da postoje odredeni vidovi na poteškoti sa koje što Allah je te istava na iskušenje. Dodeka olesnovanje je to, el yusr doajge kao neopredeljeno, nečlenuvano, što znači da Allah Đelešanu za jedna poteškotija dava mnogu različni vidovi na pomoć i na podrška i na izlaz kako što im pomogla novije muslimanete.
Исто така, од пораките и поуките дека им е дозволено муслиманите да влезат под заштита на немуслиманите доколку имаат потреба за тоа. Значи, ако веќе нема кој да не заштити, тогаш на нас како муслимани, ако се ставаме на искушение заради нашата вера, заради нашиот ибадет, заради нашиот намаз, заради нашиот хиџаб од нашите сестри, заради тоа што сме упокорни на Аллах Джелешану и чиниме дават и не сакаме да се оддалечиме од овој пат, тогаш е дозволено, ако нема кој да не заштити, да бараме заштита од некој кој што не е муслиман, доколку се работи за човек кој што е праведен. Затоа што не джаши пред да стане муслиман, тој бил христијанин, но и покрај тоа ги заштитил и ги прифатил муслиманите. Исто така, дозволено е да се бара заштита од некој кој што е мушрик, како што се случуваше со некои муслимани кои што влегува во Мека, како е Абу Талиб, кој што го заштити Мухамед Али Ислам, додека другите ги заштити Мутиб ибн Ади, кој што исто така му даде заштита на Мухамед саллаллаху алейхи ве селем, иако беше мушрик. Абу Талиб и Мутиб ибн Ади во тоа време на почетокот беа мушрици и затоа во таква ситуација е дозволено да се бара заштита. Исто така има случај дека за времето на хиџрата во Абисинија еден од луѓето кои што направиле хиџрат станал муртед, тоа е Абдулла ибн Джахш. И тоа е една поука која што треба да имаме на умот дека Аллах Джелешану ако не те заштити, нема кој да те заштити. Значи ако Аллах не ти даде упатување во твоето срце, не можеш да бидеш од упатените. И овој човек иако бил, може би помеѓу првите муслимани направил хиџрат, сепак кога отишол таму, тогаш го сега ја видов вистината која што не можев да ја видам во Мека и станал христијанин. И тоа е уште една поука и опомена дека нашите срца Аллах Джелешану кога сака, како сака може да ги сврти, затоа треба да му чиниме дова да не уцврсти на овој пат, да не зацврсти на овој пат, како што викал Мухамед саллаллаху алейхи ве селем: Ја мукалиб ал кулуби сабит калби аля диник, оти кој што ги свртуваш срцата, учврсти го моето срце на твојата вера. Со волку денес ке иншалла ке го пренакинем овој дарс. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات وذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم محمد أشرف الأعراب والعجم خير من يمشي على قدمي محمد